Одбојкарите на Штип УГД продолжуваат со доминацијата во македонскиот шампионат, откако во спортската сала Јордан Мијалков пред верната публика беше совладан Борец во дербито на колото со 3-1 во сетови. Штипјани продолжуваат со одличната форма и оваа сезона незапирливо итаат кон двојната круна во македонската одбојка. Во првиот сет Штип УГД беше подобар со 26-24, во вториот сет штипјани беа подобри со 25-23, а пак третиот сет му припадна на Борец од Велес, кој беше подобар со 15-25 за 2-1 во сетови. Во четвртиот сет момците на Кристијан Ристевски беа подобри со 25-23 за конечен 3-1 во сетови, нова голема победа на штипјани. Шампионот Струмица загуби на домашен терен од Работнички со 1-3 во сетови. Првиот сет беше неверојатен, со голем број на поени и исцрпувачка игра. Сетот му припадна на скопскиот тим со 35-37. Во вториот сет подобри беа струмичани со 25-23 за 1-1 во сетови. Третиот сет скопскиот тим го доби со 25-27, а пак во четвртиот сет Работнички беше подобар со 13-25 за конечен 1-3 во сетови и победа над шампионот Струмица. Четвртото коло во плејофот се комплетира вечерава со мечот меѓу Сушево и Универзитет во Тетово. Во рамки на четвртото коло на плејаутот беа забележени две максимални победи на гостински терен и една на домашен терен. Скопје со 0-3 во сетови го доби тимот на Јанта Волеј во гости, а низ сетови резултатот беше 19-25, 16-25 и 13-25. Гостинска победа забележи Шкендија, која славеше над Македонија Џио со резултат од 0-3 во сетови, а низ сетови резултатот беше 21-25 во првиот сет, 11-25 во вториот и 18-25 во третиот сет. Лирија забележа домашна победа над Весна Пробиштип со 3-0 во сетови. Тимот од Пробиштип немаше меч каков што посакуваше, парираше само во првиот сет, кој го загуби со 25-17. Во вториот сет Лирија го декласираше во целост гостинот од Пробиштип со 25-6, а пак во третиот сет Лирија беше подобра со 25-10 за конечни 3-0 во сетови.